Денеска по повод на патрониот празник на Универзитетот Гоце Делчев се организира акција Здрави за сите, која опфаќа акција мерење на крвен притисок и шекер во крвта. Имаат право сите граѓани да направат контрола и да добијат совети за здравето, како да го чуват и да унапредување и чување на здравето. Во склоп на таа акција исто така ја промовираме студентската програма Обшта медицина. Заедно со останатите студентски програми имаме свој штанд на отворените денови на Угада, каде што можат сите средношколци кои сакаат да го продолжат своето школување на Универзитетот Гоце Делчев да ги добијат сите потребни информации за студентските програми. Денеска на отворениот ден на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, Земјоделскиот факултет може да ги презентира сите производи кои што фирмите партнери ги има донесено на штандот на Земјоделскиот факултет. Може да се запознаат со програмите кои што ги нуди факултетот, кои што ги има факултетот во Штип, и може да се запознаат со се она што го изучува факултетот и да ги привлече да се запишаат на Земјоделскиот факултет во Штип. Овде сме со цел да представиме еден мал дел за можностите и поволностите кои што ги нуди Економскиот факултет. Ќе бидеме отворени, ќе ги кажеме сите наши искуства и прашања кои што ги имаат студентите. Се надевам дека ќе го направат вистинскиот избор. Денес на отворениот ден на факултетот, значи ние ќе ви представиме дел од нашата програма која што се изучува. Овде имаме акумулатор, значи кој што се надополнува со енергија преку вин генератор или фотоелектрик, кој што преку инверторски конектор ќе ни даде претварање од еднонасочна струја во наизменична струја. Исто така имаме инструмент, значи за покажување на енергијата. Имаме и дисплеј и со помош на тој инструмент ние можеме да одредиме коефициентот на полезното дејство на целиот систем. Па денес као презентери од машинскиот факултет имаме задача да прикажеме некои од деловите, односно од струката што ние ја изучуваме, кои делови може да се изучуваат, да се направи, сето тоа да изгледа фино, односно наречено некој начин да прикажеме дека машинскиот факултет е двигател на едно цело општество, односно на целата технолошки напредок низ целиот свет. Учениците на факултетот за информатика денес имаат можност да се запознаат со некои работи што студентите ги имаат сработено во нашите лаборатории по предметот основи на роботика. Значи тие може да се запознаат со некои од работите кои тие ги имаат направено, студентите може да го објаснат нивниот проект. Потоа ќе имаме кратка презентација за студиските програми кои нашиот факултет ги нуди. И на крајот имаме наградна игра во која ќе учествуваат студентите. Се состои од 15 прашања. Прашањата се од областта на математиката, информатиката и логиката, и тие кои што ќе завршат во најкраток рок ќе добијат симболични награди од наша страна. Денес сме овде да представиме нивните генерации, какви насоки имаме овде и какви студии. Имаме две насоки, правни студии, медиумски студии и односи со јавноста. Освен тоа што имаме редовни предавања, имаме и дополнителни активности на кои што може да стекнеме плюс знаење, не само оние основните теоретски, туку и дополнителни пракси. Понудата на филолошкиот факултет е богата и ние не можеме да представиме само еден штанд, бидејќи кај нас се проучуваат многу јазици, да почнеме со англискиот, понатаму францускиот, германскиот, италијанскиот, исто така турскиот јазик, македонскиот јазик. Значи програмата е богата, способни наставници. За нашите успеси сведочат и успесите на нашите студенти, така што секој што заинтересира може да помине и да се информира. На нашиот штанд денеска на патрониот празник може да имаме примерци од минерали, тоа е што руда се наоѓа во Македонија, исто така некоја од апаратурата што се користи за пронаоѓање и анализирање на истата руда.
на факултета за образовни науки денес представуваме Лубави мисли за ученикът. Практичната настава е студентска програма. Практична настава, която имаме в училищата и в градинките, която ни е възможно може в факултета. Денеска излегохме пред университетът Гоце Делчев да ги манифестираме нашите активности, награди, които ги освоихме до денеска, са нашите пракси. Исто така успяхме да направим и за нашите граждани да ги мотивираме да студират от септември и да се запишат на нашия факултет за туризъм, бизнес, логистика. Епа на нашия щанд може да се информира повече за Ликовната академия, коя чия програма е класично сликарство, значи се учите от много добри професори, се учат сите класични техники, правила,